Конкретно задоволување на стамбините потреби на населението, согласно со современите стандарди за квалитетен живот, заштита на животната средина и природата, но и други посложени дејности и односи кои произлегуваат од ова. Во Република Македонија во 2010 година е востановена регулаторната комисија за домување, за чија дејност денес имам чест да зборувам со доктор Ракип Малоске, председател на регулаторната комисија за домување. Најпрво, добар ден. Добре ни дојдовте во студиото на канал Пуст телевизија да одговориме на прашањата кои што ете произлегуваат од ова веќе што го најавив. Добар ден, благодарам на поканата. Регулаторна комисија за домување, што ова значи и кои обврски произлегуваат заедно со законот за домување? Така. Регулаторната комисија за домување, како што напоменавте во воведот, се формира 2010 година, иако законот беше донесен една година порано, значи 2009, и ние како регулаторна комисија за домување поставиме веќе од 2010 година и започнавме со нашата работа од тогаш и нонстоп работиме се до денес, така да сите оние заинтересирани граѓани, односно кои што живеат во стамбените згради, што живеат во згради за стамбено колективно живење, се запознати со нашата работа, бидејќи од самите почетоци добиваме многу голем број на предмети, представки, бараат некои советодавни потреби за нешто, да се советуваат со нас како би можело што што на проблемите што наидуваат во самите згради. Да кажеме, би спомнал некој од така некои предмети кои што се ете ќе бидат засегнати со овие станари кои што живеат во зградите, да кажеме, од почетокот имаше негодување, затоа што мислеа луѓето дека со донесувањето на законот за домување, трошоците ќе им се зголемат. Ама сега веќе кога ги увидоа благодетите од самиот закон за домување и постојањето на регулаторната комисија за домување, кој што се грижи токму една од основните задачи е да се грижи за квалитетно стамбено живење, и самите управители кои што се должни да взимат лиценца кај нас, односно регулаторна комисија за домување, се разбира, има услови кои што треба да бидат исполнети за добивањето. И исто така има и втората можност, она да речеме, можат самата стамбена зграда да регистрира заедница на собственици. Што значи може да бидат помеѓу лиценциран управител и заедница на собственици. Ете, ќе преминеме од на прашањето, свикнали граѓаните дека постои ваква регулаторна комисија, па да се обратат кон вас, или пак да ги, ете, оние должности кои произлегуваат од законот за домување, да ги припазуваат? Така, граѓаните се добро информирани, тоа се гледа исто така по бројот на представки, бројот на предмети кои што ги доставува до кај нас, што значи во различни форми тие се обратува до кај нас, има во зависност од проблемот на кој што го имаат и се консултират телефонски, се консултират, праќаат представки, да кажеме, или прашања преку мејл, преку нашата веб страница. Исто така писмено се обратуваат, се обраќаат до кај нас, можат тоа да го направат и преку управителот, што значи има случаи каде што во зависност од проблемот управител со управител кога има некој проблем се обраќаат до кај нас, па ние се што е во наша надлежност им го кажуваме како тоа е најдобар на најдобар начин да се среди и понатаму како да се постапува. Ако не е во наша надлежност, тогаш ги упитуваме кој е надлежен за разрешувањето на проблемот. Да кажеме во почетокот претходно спомнав дека најголем проблем беше не проблем, него граѓаните се жалеа нели поголеми ставки, поголеми трошоци за тековно одржување на зградата со негодувањето од почетокот, но сега видоа дека со овој закон сите се должни, а некако порано пред донесувањето на законот за домување немаше можност како да му наплатиш на некој станар ако не сака да плати, да речеме за хигиеничарка, не сака да плати за потрошена електрична енергија за лифт, одржување и така натаму, порано пред да се донесе овој закон немаше можност како да му наплатиш, но со самото донесување сега пред законот се сите граѓани кои што имат се собственици на посебни делови, односно собственици на стан, се еднакви и треба и се должни да плаќат, да ги подмориват, да ги подмират своите сметки. И видуа дека ако зградата исто како индивидуалните куќи, ако не се грижиш, таа еден ден
ќе треба, проблемите ќе се таложат, и видел дека со самиот закон за домување почна веќе да заживе подобро, поквалитетно да живеат, а додека пак од друга страна оние неплатачите кои што за жал, ете ќе кажам, секогаш се наоѓаат по некој во некоја зграда, но има и за нив начин, законот, донесителот на законот се погрижил, го видел тоа и донесена е постапка како да им се наплати на таквите станари. Можна ли е една стамбена зграда да нема управител, но и да нема ете агенција која ќе биде затворник? Так. Можно е и тоа го има, но според законот за домување должни се сите стамбени згради, без разлика, пошто со законот за домување се офатени деловно стамбените згради, деловни згради и самите стамбени згради, што значи три групи. Сега мало објаснување да дадам кои се делови, пошто е многу битно, луѓето не знаат кој е опфатен со самиот закон за домување, тоа е многу битно да го пренесеме на нашите гледачи. Така да деловни стамбени згради се они згради кои што покрај посебните единици за стамбени единици кои што се наменети за живење, во тие згради има и такви единици кои што се деловни, што значи деловни единици за бизнис, за деловни потреби на самата зграда, што значи поголемиот дел од таа зграда, што значи 51% од просториите во таа зграда се деловни единици, а додека преостанатиот дел е стамбени единици. И таквите згради ги нарекуваме деловно стамбени згради. Обратно од неа, стамбено деловни згради се оние кои што 51%, значи повеќе од половината, се посебните единици, посебните делови во зградата се знаменети за стамбено живење, а додека другиот дел, тоа е деловните простори, деловните единици се знаменети за деловно работење. И таквите ги нарекуваме стамбено деловни и на крај се офатени згради да они стамбено деловни, што значи стамбени згради, што значи само за живење. Пошто во почетокот до кај нас стигнува и прашање да кажеме дали мотелите се офатени со законот за домување, дали хотелите и така натаму, пошто и таму живеат, ние тоа убаво го објаснивме, затоа се сметам дека добро е да им пренесеме на нашите гледачи дека со законот за домување токму кои згради се офатени. Што значи и друг битен податок е тоа што во зградата мора да има, за да биде офатена со законот за домување, треба да има најмалку повеќе од два собственици и 8 посебни делови. Што значи во зградата да има 8 станови, 8 и повеќе станови и 20 собственици. Е, тогаш се офатени со законот за домување. Ако има помалку, тоа значи не се офатени со законот за домување. Е, регулаторната комисија за домување издава лиценци за извршување на дејност. Какви се овие лиценци, кои се може да ги добие и што се е потребно за да едно лице биде лиценцирано? Така. Лиценци може да добијат сите правни лица кои што треба да исполнат минимални услови и да поднесат барање до регулаторната комисија за домување, што значи да е регистрирано правно лице, во кое што правно лице треба да има најмалку тројца вработени, од кои што едниот од нив треба да има завршено високо образование, т.е. завршен економски факултет или пак завршен правен факултет, додека пак другите двајца вработени треба да бидат со средно образование. Тоа е првиот услов. Понатаму, вториот услов е да имаат основачки влог, кој што се добива од Централниот регистар на својата жиросметка, да имат основачки влог од 5000 евра во денарска противредност, затоа што зошто ова го бараме ние како регулатори, може да дадам поеднаставување малку подоцна. И третиот услов е, откако ќе го достават барањето до кај нас, ние донесуваме решение, што значи да има тројца вработени, основачки влог од 5000 евра во денарска противредност и да достават барање до регулаторна комисија за домување. Ние тие услови ги разгледуваме на седница и донесуваме одлука, односно донесуваме решение за лиценца. И откако ќе го донесеме тоа решение за лиценца, за добивање на лиценца на тоа правно лице, го известуваме правното лице каде што треба да изврши уплата од 150 евра во денарска противредност и на тој начин му се издава лиценца за работа на управителот. А ови 5000 евра што ги побаруваме, да ни ги ставиме нашите гледачи скудни, зошто сега ги бараме тие 5000 евра на лиценцираните управители, сепак и тие од почетокот негодува затоа што викат не можеме да се јавиме како кредитори на станарите. Но од одноставна причина, да кажеме,
кога управителот ќе склучи договор со некоја зграда, што значи сака да управува таа зграда, исклучува договор со Советот на станарите, односно преку представникот на станарите со 51% донесена одлука од страна на Советот на станарите и тој сега треба да управува. Е, сега, кога ќе дојде сметки за струја, за хигиеничарка и за сите, за тековно одржување, секогаш, како што спомнавме на почетокот, има кои што не платјаат. Е, сега, но ако има во зградата, да кажеме, 25 стана, он треба сите тие избирни трошоци за предходниот месец да ги собере, што значи треба да знае колку за струја му дошло, колку за хигиеничарка, колку за управувачки услуги и така, за одржување на лифт или техничка проверка на техничка исправност и така натаму. Што значи сите трошоци треба да ги подели на 25 посебни единици. Но, се секогаш ќе има по некој 1-2 тројца кои што немаат да платат. Е, тогаш, тој треба од своите средства да плати, а има постапка како да им наплати присилно, да им наплати на оние станари кои што не го почитуваат, не се исполнуваат фактички својата обврска. Што значи, ќе му да, првен ќе го опомене, па потоа ќе го даде на нотар, па нотар донесе одлука, па после, ако се уште тоа не може, не се убеди станарот должникот да плати, тогаш преку извршител, што значи трошоците многу повеќе ќе растат. Так. И на тај начин, токму поради ова, ги бараме тие 5000 евра, за да може непречено и да, бидејќи станарите не се должни сега, кога станува збор за лицензиран управител. Он мора да ги задоволува, задоволува квалитетно потребите на станарите во зградата во која што управува. Тие токму и затоа избираат управител, токму и затоа му плаќаат дополнителни трошоци за управување за да се тече непречена работа. А тие што не плаќаат, си има закон, ќе ги спроведи според законските прописи и ќе им наплати. Ето, одговоривте и моето прашање што ако некој не плати, па ќе преминеме на следното прашање. Која е разликата или кои се обврските кои што ги има управителот и кои се обврските и работата на заедницата на собственици? Така. Во зависност од самите станари, што значи во една зграда, ти може да донесат одлука дали ќе бидат управувани од страна на лицензиран управител или пак ќе бидат управувани од страна на регистрирана заедница на собственици. Што значи дека ако донесат одлука, значи на советот на станари, ако донесат одлука да бидат управувани од страна на заедница на собственици, што значи од самите станари кои што живеат во таа зграда, тие ќе регистрираат заедница на собственици, ќе се избира свој председател на таа заедница на собственици и понатаму ќе функционираат преку заедницата на собственици. Што значи мора да биде од самата зграда представник, председател на заедницата на собственици и да кажеме и благајник и сите они кои што ќе бидат во таа вклучени во таа заедница на собственици, правата и обврските се подеднакви. Што значи што има право и обврски управителот, истото го имаат и заедниците на собственици. И друго битна работа е тоа што заедницата на собственици во иднина, ако донесат одлука да не сакат повеќе да бидат управувани заедница на собственици и сакат да се изберат лицензиран управител за управување на состамбената зграда, тогаш мора да ја избришат, да ја затворат, да ја згаснат ова заедница на собственици, па тек тогаш може да изберат. Во почетокот беше наплив, голем сите сакаа преку заедница на собственици, но наидал на проблем затоа што нели заедницата на собственици може да управува само со таа зграда во која што се е регистрирана, односно за таа зграда каде кој што се живеат. Не може да управува со други згради заедница, таа заедница да управува со други згради, него тоа се луѓе кои што живеат во таа зграда. И токму сега пак се враќаме на позната проблематика, некој не ќе да плати, не сака да плати, и тогаш тие живеат во иста зграда и треба секој ден да се гледат, а ако дојде до тужење и до присилна наплата, тогаш нема да толку згодно да е да се гледат и да се тужат, а да живеат во иста зграда. И од тие причини почнуваат повеќе да се определуваат токму за управители. Е, сега, правата и должностите се исти, рековме, и за како за управителите, така и за заедницата на собственици. Во глобала,
требат едните и другите да ги спроведуваат они одлуки кои што се да донесени на Советот на Станар. Што значи со мнозинство на гласови. Ако се донесе некоја одлука со мнозинство на гласови, и таа одлука треба во целост да ја спроведе или управителот или пак заедницата на собственици. Што значи треба тие да се грижат со внимание на добри домаќини. Во спротивно, има станарите право да ги променат, да изберат нов управител и така натам. Што кога ќе настапи инспекцијската служба со нејзината должност да ги провери сите оние документи кои што се пропишани со законот? Што треба се да имаат подготвено и управителите и ете заедницата на собственици? Така. Инспекцијскиот надзор го имат општинските инспектори за домување. Што значи, тие вршат, може да вршат инспекцијски надзор како на управителите, така на заедниците на собственици, а исто така и на собствениците на посебни делови. Што значи, на собствениците на станови. Тие може да вршат увид, контрола и надзор. Надзорот е многу битна работа, затоа што кога инспекторот е важен затоа што ако претходно спомнавте дека ако што ако во таа зграда нема ниту управител, нема ниту заедница на собственици. Е тогаш инспекторот може да направи надзор, односно контрола да види во зградата во неговата општина дали е управувана страна на управител или пак заедница на собственици или пак воопшто нема. А ниту заедница на собственици ниту управител. Е тогаш инспекторот може да поднесе барање до надлежниот општински суд во вонпарничен судот по службена должност тога за таа зграда ќе определи управител. А истото тоа може да се да го направи некој од станарите. Да кажеме во зградата што живее, ќе се поднесе барање до општинскиот суд, ќе каже дека нема управител зградава, тога судот во вонпарничен постапка, што значи брзо тоа ќе оди, ќе му определи по службена должност. Исто така, спомнавте што ќе може да контролира инспекторот за домување, како кај управителите, така на кај заедницата на собственици. Значи, едните и другите се должни комплетната документација што располага за секоја зграда која што е управувана од нивна страна, треба да им го дадат на располагање на инспектор за домување за контрола и проверка. Да кажеме, има станари кои што се жалат, да кажеме, овај управител управува со нашата зграда, но истиот управител управува со друга зграда, но таму во таа друга зграда за управувачки трошоци, тоа е да речеме, онај дел кој што представува чист приход за управителот, е, да кажеме, 90 денари, а нас не зема 110 денари за управувачки. Зошто тоа така? И се жалат на тоа. Затоа е многу битно за гледачите да знаат, односно за оние граѓани кои што живеат во стамбени згради, се зависи од договорот кој што го склучиле со лицензираниот управител. Ако тие во договорот се договориле за управувачки услуги да се наплатува 90, 70, 50 или 150 денари, тоа е тоа. А тие склучиле поевтин договор, мислам, во зависност за тоа што сакат, што барат од управителот, се вклучиле тако договор и затоа најважно е да знаат дека тоа што ќе склучат и го напишат во договорот за управувачки услуги, тоа фактички морат како управителот и така и станарите на посебните делови треба да кон него да се поддржуваат во целост. Како општините се справуваат по ова прашање? Што ако некоја општина нема ете овластен управувач или фирма инспектор, која што ќе биде ваква так, со ваква дејност? Вака се лицензираните управители може да работат на ниво на цела држава. Така. Во Република Македонија без разлика дали е лицензираните управител од Штип, од Велес или од Скопје, он може да работи и да управува со згради на ниво на цела држава, таму кај што мисли да може да го пласира својот бизнис. Не е кажано да кажеме да може да, ако е Штип, да управува само со згради во Штип. Што значи, може да управува секаде. Додека тоа не е случај со заедниците на собственици. Ако да кажеме нема лицензиран управител од Штип, но има двајца лицензирани управители тука во Штип, тие може да управуваат и со згради од Велес, од Кавадарци или од Струмица и така натаму. Можат да управуваат, значи,
и во повеќе градови, таму во оние градови каде што може. Не е кажано дека ако ете нема, па сега еве во Велес да кажеме има згради кои што се управувани од страна како на заедница на собственици, исто така и од управители, но нема ниту една ниту едно правно лице кој односно управител лицензиран од градот. Тука во Штип имате. Тука можам да и да кажам дека во Штип општина Штип е за пофолба затоа што веќе има назначено два инспектори за домување, што значи многу е битно и инспекцискиот надзор го имат инспекторите за домување. Но сепак може треба да се знае дека не е доволно само да назначи инспектор за домување, него треба да се излезе факти, да се провери фактичката состојба на терен, да се види дали во зградите има управители или нема, доколку нема да им даде, да им предложи на самите станари да се определат или за заедница на собственици или пак за управител. Ако тој е во дадениот друг не го направи, тоа може да го направи со достава на барање, како што кажав предходно, до надлежниот суд и така да нема ниту една зграда која што ќе остане без управител. Ете, рековме дека до вас пристигнуваат представки, односно до Комисијата за домување. Што најчесто се однесуваат истите? Так, кај нас пристигнуваат представки, поплаки, жалби и така натаму, како од собствениците на посебни делови, односно станарите, кои што претежно се жалат кога ќе има некоја поголема, да кажеме, инвестиција во зградата, реконструкција на кров, затоа што, да кажеме, станува збор за зграда со повеќе години, од повеќе години, не толку нова града, што значи мора да се реконструира. Така да, оние станари кои што живеат во подолните катови, тие вика нас не ни прекиснува кровот и воопшто ние не треба да платјаме за реконструкција. Дека тие што живеат на последните катови горе, ни им прекиснува. Така што не е така. Значи сите што имат и се собственици во зградата, сите се должни да платят. Да го платят, односно да се направи да се реконструира. Ја го земам како еден пример. Може би да кажеме, има случаеви каде што треба да се промени некоја канализационна цевка од заедничката инсталација во зградата. Каде што и сепак тука треба дополнителни средства да покрајана за тековно одржување, тука треба да се дадат дополнителни средства. Што значи, од тој аспект претежно се... Дали да се стави лифт да, на првиот да, кат не му треба? Не му треба, па он не сака да плаќа за потрошена електрична енергија или па за сервисирање на лифт. Има такви случаи, но претежно тоа се оние барања од самите станари. На тоа најмногу се жалат до Кајнес, па ние го петуваме, ве да кажеме дека сите собственици на посебни делови, што значи собственици на станови, без разлика дали живеат во становите или пак не живеат. Затоа што може да има случај, има два стана, еден во една зграда, другиот во друга зграда, така што во едниот живее, во другиот стан не живее. И вели, ќе платам само во онај стан кај што живеам. Во таму кај што не живеам, не треба да платам, што не е така. Што значи, мора да платат сите собственици на посебни делови, според закона за собственост и други стварни права, се должни да платат за тековно одржување и за резервен фонд, без разлика дали живе или пак не живе во тој стан. Многу е битно да им се каже на граѓаните дека се тоа должни, затоа што не може да се бара изговори, да не се платя, а им си собственик во самиот стан. Други представки кои што стигнуваат кај нас, од страна исто така стигнуваат и од заедница на собственици, односно од нивните преседатели, каде што претежно во почетокот се жалеа како да почнеме да наплаќаме, како е постапката за присилно да наплатуваат од своите комши фактички. Па потоа има и представки кои што стигнуваат помеѓу самите управители. Најголем број на представки стигнуваат од самите лицензирани управители, се во делот каде што еден управител кој што управува со самата зграда, Советот на станари веќе го раскинува договорот со него, така да тој не сакаат повеќе да биде управител во нивната зграда, затоа што имат право на тоа, или пак може и самиот управител, доколку сака да го раскине договорот со самите станари во зградата,
па новиот управител што ќе го изберат, нели средствата со кои што располага стариот управител треба да ги префрли во рокот на новиот управител. Е токму во тој дел најмногу се жалат до КНС, до регулатора на комисија за домување, затоа што се доцни со префрлање на средствата, па ние интервенираме писмено, тоа го ги известуваме едните и другата страна. Така да некојаш, ако треба да се испита фактичката состојба, предлагаме до Обштинскиот инспектор за домување, кој што го спомнавме, дека е многу битно да го имат сите оние обштини кои што имаат згради, да кажеме, за жал во Македонија има и обштини кои што немаат згради, така да таму и не мора да назначат инспектор за домување. Они помали обштини каде што нема згради за стамбено. А и ги информирате граѓаните за сите оние шпекулации кои што се постираат по одредени медиуми или во јавноста, дека, ете, например, не треба да се простират алиштата надвор во стамбени згради или некои слични такви прашања кои што водат до небулоза помеѓу граѓаните? Така, тоа, сето тоа може да го видат на нашата веб страница и каде што има прашања и кои што може би ти ги заинтересираат, да видат дека што е дозволено и што не е дозволено. Да си ги знаат своите права. Така, да ги знаат своите права и има, да кажеме, определени кучни одред кои што самите треба да го донесат, но има образец како би требало да изгледа еден кучен ред, но првенствено го носат советот на станалицето и тој кучен ред. Тоа значи едните и другите, во зависност од која зграда живеат, да кажеме, во кучниот ред може да се нагласат во зградата да, ако мнозинството станари донесат одлука, во зградата да не се чуваат кучни љубимци, да кажеме, кучни мачиња и така натаму, тогаш тоа треба да се почитува. Ако донесле таква одлука. Ако нема донесено, или пак некој дури чуват и по други животни, не се во вакви кучни љубимци, него, да кажем, пострашни, некој чува, сака да чува змија. Но станарите, мнозинството на станари, тоа треба да донесат дали може или па не може, или па се зависи од самите станари што сакат и како сакат. А заедниците на собственици и управителите се должни да ги почитуваат токму оние одлуки кои што ги донесле советот на станари, но во склад со законот. Ти може да донесат одлука, не ќе ме нито управител, нито заедница на собственици, што не е во ред. Значи, морат во законските рамки одлуките да се однесуваат токму во законските рамки. Господине Маловски, согласно нашите временски услови, овде ќе ви се заблагодарам за вашето гостување и се надевам дека ете имавме конкретни одговори на повеќето прашања кои што ги интересираат граѓаните, а клучното прашање е дали мора и задолжително треба да се плати или да се избере ете управувач или да се формира ваква заедница на собственици. Благодарам. Благодарам и јас. Вие, драги гледачи, останете и понатаму со програмата на Канал Плус Телевизија.